Република Македонија има потреба од нова демократска парадигма. Тоа значи нова, современа, демократска Македонија за сите нејзини граѓани и за поколенијата кои што доаѓаат. Ново градба, не доградба, не надградба, не импровизација. За да го постигнеме тоа, треба да излеземе и да гласаме по собствено убедување и без страв, храбро да направиме терен за изградба за нова демократска Македонија.